Се решава проблемот со канализација на последните куќи во штипската населба Долна Железничка. Приклучувањето на овој дел од населбата на градскиот канализационен систем почна од денес. Инвестицијата е некаде околу 750.000 денари, со што во овој момент ќе приклучиме 10 семејства кои што ќе се приклучат на оваа 400 метарска канализациона мрежа. После завршувањето на овој зафат, кој што ќе трае некаде десетина дена, ќе продолжиме во наредниот период со приклучување на канализационата мрежа на населбата Горна Железничка, на едниот дел кој што сѐ уште не е приклучен. Обезбедувањето на водоводна и канализациона линија до секоја куќа е клучниот програмски приоритет на Штипски Исар. Ќе имаме доста вакви активности околу реконструкција, како и нови водоводни канализациони линии. Значи, после оваа активност, значи, во наредниот период ќе имаме, според програмата, доста активности, некаде, како што рече градоначалникот, во Горна Железничка, а исто така ќе имаме и на улиците Битолска, исто така Димо Хаџидимов. Зафатите во населбата Долна Железничка се резултат на програмските активности на општината и Исар, но и на директните контакти со граѓаните. Знаете дека пред сѐ се борам за еднаквост на граѓаните на целата територија на општина Штип, со што ќе придонесеме да имаат чиста и здрава вода за пиење, нешто што го правиме, а знаете, преку проектот во населбата Балканска тоа го направивме, и секако канализациона мрежа, пристапни улици.